Со цел да се спречи можноста за ширење на коронавирусот, градоначалникот на Кочани Николчо Илиев иницира акција за дезинфекција на производствените хали во кочанскиот стопански сектор. Од општината велат дека се подготвени да им помогнат на стопанствениците во чии простории се одвива производството, а каде што има зголемено присуство на лица. Од локалната самоуправа ќе биде обезбедена бесплатна дезинфекција на работниот простор, а акцијата ќе се реализира со територијалната противпожарна единица. За оваа намена обезбедена е и опрема и средство за дезинфекција. Потребно е компаниите да се пријават на телефонскиот број на командирот на територијалната противпожарна единица, за да го усогласат терминот за дезинфекција. Општина Кочани продолжува да ги спроведува превентивните мерки од владата и од кризниот штаб за спречување на заразата од коронавирусот. Градскиот пазар втора недела по ред остана затворен, а воведена е и редукција во јавниот градски превоз, при што има само две поаѓања на постојните релации, и тоа во утринскиот и во вечерниот термин. Според известувањето од Општинскиот кризен штаб, преполовен е и бројот на граѓани во домашна изолација и во моментот обврска за таква мерка се применува кон 61 лице. Градоначалникот Илиев упати благодарност до сите граѓани за почитувањето на мерките за безбедно однесување во услови на пандемија и на вонредна состојба во државата. При тоа ги повика сите граѓани со одговорно однесување да се грижат за сопственото, а со тоа и за јавното здравје.